Денеска во Министерството за финансии градоначалникот на општина Кочани, Николчо Илиев, го потпиша договорот за одобрениот заем од Меѓународната банка за обнова и развој од компонентата општински инвестиции за реализација на проектот асфалтирање на шест улици во градот Кочани и пет улици во рурални области. Одобрени се близу 44 милиони денари за изградба на улиците Кирил и Методи, Скопска 560, Стевка Тасева, Соскоевска и 555, Петар Синадинов и Искра во Кочани, како и Асном и два крака на Раде Кратовчев во Оризари и Борис Ефтимов и Маршал Тито во Тркање. Градоначалникот Илиев смета дека на овој начин може брзо да се одговори на потребите на граѓаните, а учеството во проектот за подобрување на општинските услуги е форма со која кредитоспособните општини како што е Кочани можат да искористат неповратни средства. Тој додава дека условите за заемот се повеќе од поволни, бидејќи рокот на отплатата е 13 години со вклучен грејс период од 3 години и каматна стапка која е еднаква на каматата што ја плаќа Република Северна Македонија кон Светска банка. И што е многу важно, по завршувањето на проектот се добиваат неповратни средства во висина од 12 милиони денари. Сѐ на сѐ општина Кочани ќе добие средства во износ од 56 милиони денари со обврска да врати 44 милиони денари во рок од 10 години. Наскоро се очекува да биде распишан јавен повик за избор на изведувачи согласно критериумите и процедурите на Светска банка.